не смее да биде статична. Животот е динамичен, светот се менува, така и уметноста. Најдеме меѓу слики кои представуваат твои сеќавања и кои веројатно побудуваат и туѓи сеќавања. Кажи ми, што те инспирира, нели, прво да се зафатиш со токму театарот како една тема? Па театарот како тема ме инспирираше зашто пред се театарот е живот, а нели животот е многу театар. И сега, пошто мене уметноста ми е животот, затоа и се решив, бидејќи се гледам многу представи. Инспирирајќи се од театарските моменти, јас решив да направам слики како предизвик, бидејќи нели има книги, театарски представи, музика, па зашто да не е една уметничка слика. Значи можно е во некој догледно време зашто да не е сликарството да влезе некако на театарската сцена. Да, зашто да не е како некоја сценографија или космографија, нешто така како символика. Кажи ми, од кога сакаш да бидеш уметник? Ето, зашто баш се реши на таков потек да си играш со бој? Па најверојатно од кога паметам за себе. Најверојатно тогаш. Ти не имаш избор? Па изгледа не. Имаш ли слика која најмногу ја сакаш и има ли причина поради која ти е посебна? Па не можам да кажам дека немам. Сите слики си ги сакам бидејќи се произлезени од мене. Имам некој, меѓутоа не можам да ги одвојам како ова или она. Сите ги сакам, не можам да кажам една слика е најомилена. Случува ли некојаш криза па да те мачи некоја слика долго време? Да. Се случува доста често и тоа. Да не можам да сработам како што сакам, како што ми е првичната идеја, меѓутоа ја оставам да одспие како што велам јас, па потоа се враќам на неа пак да работам и испаѓа како што сакам. Како ти е процесот на работа? Ете, како започнуваш една слика? Како тече тој процес? Па не знам, првиот момент е оној кој, што знам, кога ќе застанам пред платното бело, малку ме плаши да ви кажам, пошто бело платно е најстрашно. И веќе кога ќе повлечам првата линија, тогаш веќе почнува таа игра, ја што си ја нарекувам и веќе не се плашам да проложам понатаму. Со какви планови си? Дали мислиш се да останеш на боја вака или да одиш во некој друг правец? Па не знам, знаете, за еден уметник, посебно сега, аз како што почувам, стартувам, нели, со уметноста, сега за сега ми е масло на платно, меѓутоа не е отфрла можноста да продолжам со некои други техники. Јас сум експериментирала со сите останати техники и мислам дека можам да пробувам со останати комбинирани техники. Кој е твоето мислење за голем број на инсталации уметнички што се појавија во последно време како некој вид на современ или концептуална уметност? Па не знам, инсталации, проекции, тие еден вид се исто така современа уметност, ја што ја не рекувам, меѓутоа мене сега за сега не ми се многу блиски тие инсталации и проекции како и да ги нарекуваат, ама не ја отфрла можноста, реков, нели, да испробувам и да почнам да работам со такви некои работи. Знаете, уметноста е експеримент, така да, тоа е тоа. Да, веројатно можеш да ги измериш, нели, боите што ќе ги ставиш на едно платно, но не можеш да ги измериш после чувствата што публиката може да ги добие од тие твои бои. Па јас искрено се надевам дека ќе ја почувствувате енергијата што сум ја внела во сликите и по реакцијата на луѓето, се надевам дека беа искрени реакциите, мислам дека беа блиски реакциите до мојата енергија пренесена на платното. Мислам дека беше така. Отворањето на твојата изложба го спои со музика. Зошто ја донесе музиката, како ја одбра да биде парче, дел од тело? Па јас, значи, не гледам на уметноста само како еден правец, е конкретно само за сликарството. Туку уметноста ја насочувам кон многу работи, значи, пред се мене секојдневниот живот ми уметност. Потоа не знам поезијата, како што имав и делчиња, читање на поезија за секоја слика одделно. И музиката ја спојив со джез музика,
бидејќи, не знам, во джаз музиката има некоја динамика која што ми беше блиска до моите слики. Значи, јас имам доста ритам и динамика во сликите, живост, и мислам дека би била добра комбинација да се спои та уметност, музичката и сликарството. Работиш ли сега на нешто ново? Па сега моментално не, сега решив малку да одмерам, само да видам публика на останати уметности и се надам после пак се враќам на сликањето и на нешто друго. Има ли во Македонија доволно уметност за да се посетувате? Да, дури и премногу. Мислам дека, ама тоа е добра работа во земјава и се повеќе и повеќе има млади уметници што мене многу ми се допаѓа и се надам дека тоа ќе продолжи. Кажете ми, има ли зборови со кои би можеле да ги пофалите вашите постдипломци? Они се толку добри да моите скромни зборови ќе бидат недоволни, но сепак би рекол дека се работи за една изложба на постдипломците наши, кои своите ликовни дела ги изработуваат во три области, значи сликарство, вајарство и графика. Така да тука се застапени сите три жанрови, така да имаме значи, и објекти покрај тоа, значи тродимензионални. Инаку, сакам да кажам дека ова е веќе од 1996 година, како почнеме со постдипломски, значи негде веќе 13 години. И од година на година се забележува растеж на овие млади уметници, бидејќи тоа е нашата надеж, затоа што во рамките на глобализацијата која сега се случува, ние ќе можеме да се представиме, ние ќе можеме да се избориме за свое препознатливо место само благодарение на нашата креативност, која сами гледате дека овој пат воопшто не фали, него напротив, одека блика од една плејада на идеи, кои што секој гледач мисля дека ќе најде понешто за себе.